Значи јас со моите другари си шетаме нискорзо и кај што си ја паркирав колата си најдов лифче. Голем поздрав до најаките луѓе во градо. PS, мимите молам, Никола Стефанов. Значи Никола, кај да е, мораш гостин да ме видиш. Почна е по шофрашајни да те варат. Поддржано од телефон сервис. Ајде, брате Николче. Ајде, здраво, мими. Добре, дојде, конечно, во јулото, брате. Добре, најдов. Знаеш, колку време те бара? Ова е моето, моето. Твоја, тоа е. Чекай, ке си остав, еве ја мојата бубица. Еве ја твојата бубица, да бидеме озвучени. Тука снимаме, овде снимаме. Хелло. Хелло, хелло. Ете така, на паркинг сме, брате. Чекай, се прави да палиме колата и да одиме да си платам паркинг, да видам дали имам дали е возможно. Возможно е, како не е возможно. Јас сум културен граѓанин, си паркирам, кај што се плаќа паркинг. Ти кај паркираш? Кој ќе еш на работа? Па шеф центар се одехава? Па, претежно имаме место во Гоце Делчев паркингот. Претежно, да. Бидејќи некој мислам дека постојано ја крши рампата и цел град паркира таму. На некој му смета рампата. На некој му смета, а сепак треба да се научиме дека тоа е училишен двор. Точно. Ти, брате, знаеш мене што ми е многу јако, кога ќе ги остам гостите сами во колата, са ако сакаш вака нешто можеш да си збориш на камера. Еде кафе ќе се напи. Е, би имаш кафе на портал 3, на кафе, да ми си кафе, нешто можеш да си кажеш да се враќам. Не, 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 не. Што работи овде ме веди, пробај брзо да излезиш, од 15 минута врви за без пари да патиме. Ајде да видиме. Вие се денари ќе заштедам, брате. Јас кафе си направив. Си направив, имаш таму шиќен си ти донесу. Готово. Чеј да видиме. А излегваме, добро е. Чу ти тргна дено. Чекај се да се опашиме. Брате, знаеш колку време те бара ја кај мене да дојдиш во емисија? Не, да, мене, не, мене не ми е реално искрено. Никако си стати со појас, ама добро. Не ти е реално дека да, те бара? Да, не ми е реално искрено. Значи, само супер е, бе. Ти е шо не знат, под скоро секој видео на YouTube имав Никола Стефанов, сними го. Никола Стефанов и врвот беше спортската си остек си ја паркира в колата на паркинг и се враќам вечерта, лифче на бришач е оставено. Ве замолувам, снимајте го Никола Стефанов. И тогаш сватив дека морам. Да, и веќе мораше да дојдеш, брате, значи онака те барат луѓето. Актер во Битолски народен театар. Да. Не знам дали уште спаѓаш во младите, има помладија тема? Па не, најмлад. Најмлад си? Да. Значи се уште го дражиш тој, да. Тој епитет. Да. Епа, како се снаоѓаш вака со повозрасни колеги? Па, искрено супер. Мислам, многу нормално фалат млади луѓе во Битолскиот театар. Реално една нова генерација, да речеме, од кај 24-та година до кај 35. Бидејќи сега сме само јас и Сандра Грибовска, некако помлади, по 35 години. Супер се снаоѓам, не знам. Веќе се навикнав, веќе ми се другари, веќе се дружам со... Поќе да си таму од колку дома? Поќе сум таму од колку дома, тоа е нормално. Да. Пошто нашата работа е постојано в театар, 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 да. Театар и така. И чекај малце, јас мислам, не знам како се соочи ти со театарот, како ти дојде, например, на почеток, дека јас сакам актер да бидам. Ко мал нешто правеше, глумеше по дома. Па, не знам, тоа некој чудно почна. Во 7-8 отделение почнав да гледам премногу представи во Италскиот театар. И направивме на театарска група, која ни во основно, која ништо не направи. Потоа се запише во Горната и во Горната направивме театарска, аматерска театарска група, со која правевме представи и изигравме на представа Светот зад сликите, се викаше. Текст на Климентина, моја школска. Добре. И го направивме текстот и тогаш дојде Митко Апостоловски, ја гледаше представата, ние тогаш во зборувам, има пред 12-13 години. Да. Ја гледаше представата и ми рече, ти дете треба да видиш актер. Препозна нешто во тебе, знаеш. Да. И мене
ми влезе во чивијато. Дека јас актер ќе видам. Јас актер ќе видам и веќе продолжив да гледам представи, да постојано да се насочувам на тоа и станав. А што ти беше прво нешто што застана вака на сцена? Немаше тогаш некој притисок, трема, некој сигурно имаше, ама што беше првото нешто кај што ти се соочи дека се јас играм тој публик? Па не знам, има еден многу чуден момент. Јас во принцип сум многу кјутлив човек и за мен е несвојствено некогаш да се речи дека јас настапувам или како да речам, дека така сум на сцена, ама таму има некој момент на слобода што во животот не можеш да ја постигнеш. Мислам, на внатрешна слобода, не збораме за слобода како... Ке си на сцена, да? Ке си на сцена, да. Таму се јавуват некои чудни чувства што во реалниот живот... Не можеш да ги добиеш. Не можеш да ги добиеш. Не знам, тој момент на аплауз, на препознатливо, сигурно некако рани, макар што јас никогаш, мислам, никогаш не сум стремел да бидам познат. Искрен. Добро, ама такво дете си, знаеш, на кеси, например, ве, ако сакав да изгуглам нешто за тебе, многу малце податоци има, леле, сегде е затворена Витола. Кај да не, супер, се случува нешто во градот, мене ми е многу мило вака кога и да дојдам на 2-3 недели, секогаш нешто ново гледам. Да, секој ден е некоја нова улица затворена, брате, не знам поќе кај да снимам емисија. Ама супер, некако не знам како да мрднуваме од мртва точка. Тоа е така, тоа е така, вистина е така. И сега не можам лево додам, ќе морам да чекам на семафор. Добро, тоа е тоа. Што да правиме? Како и да е, да се вратиме малку на театарот, и мислам дека се таму ти е тебе цел фокус, цел живот ти е посветен баш на театарот. Пошто си еве млад, колку млада публика иде на театар? Па мислам дека доаѓа млада публика, иако треба малку повеќе да се посвети внимание на средношколците. Како е тоа да се посвети внимание? Па не знам дали тоа од образовниот процес или од училиште, значи да ги научат на театар, од репертуарната политика, не знам, мислам дека повеќе треба професорите по македонски јазик да трубат дека треба да се оди на театар. А шапка од професорите по македонски? Не знам да ти кажам. Мислам, професори, не. Пишете еден коментар што правите. Не, некако во секој случај има млада публика која доаѓа и тоа мислам дека постојано се зголемува. Ама мислам дека треба, пошто видете, Битола е реално мал град. Ние имаме таа доблест да имаме театар во кој има полн репертуар. Има градови во Македонија кои првпат се среќаваат со театар кога ќе одат на факултет. Да видат што значи професионална представа. Точно, да. Пошто во колку мислам дека во 7 или 8 градови во Македонија има театар, да, професионален. И кој е најдобар? Па видете, Битолскиот театар е стожер на... На театарот? На театарот во Македонија, реално. Што значи, ај се тоа да го објасниме, зошто тако епитетно си Битолскиот театар? Па прво и основно сме најстариот театар. Воопшто во државата? Во државата, да, сега оваа година правиме 80 години од кога прв пат се проговорило на македонски јазик. На Америка е 100 години држава. Да. Зерна паралела. И Битолскиот театар го има тој благодет да секогаш бил лабораторијата на театарот во Македонија. Некако како во цела историја наназад доаѓале режисери и на некој начин воведувале некои нови правци. И тоа како благодет го имаме во Битол. Се дешава, јас от тука се ќе свртам. Многу е хаос. Така да, мислам да се работи во Битолски театар. Битолскиот театар е стварно значајно. А вака кога ќе одите негде странство, пошо еве, гледам шетате ваму таму на турнеи со представи, гостувања на други фестивали театарски, има некакви реакции, да речам, во однос на тоа какви представи работи Битолскиот театар? Значи, кој стил го негува и така натаму, дали сте различни, да речем, и од останатите театри, па што станат да, во Македонија? Мислам, во Македонија сме најразлични од сите, моја мислење. Некој велат многу голи се слеквате? Па, не се согласувам. Не се согласувам. Гласи, да, некаква има таков, да се речи по битолски, некаков си муабет извен, кој стои. Ама тебе, јас веќе кога од 2016 сум во Битолски театар. Не сега ќе речеш од 2016 гол се нем тлечам. Не, од 2016 сум во Битолски театар, па не сум учествувал во представи кај што има такво нешто. Така да... Не знам, обично така била, знаеш, леале на театар се голи ќе се слекват. Значи, абе... такво некој печаток се доби, мада не знам зашто, мислам дека во последно малце смирен тој дел. Па да. Во новите представи. Да, јас мислам дека едноставно е... табу тема, тоа во светот е потполно нормално. Мислам, не ни се разговара на ова. Ама тоа, кај нас е така, знаеш, како... Кај нас, демек, ние сме овде многу културни домаќини, а во странство се некултурни недомаќини. Да.
Така имал малце. И тоа секогаш едноставно да го направи некој познат, а многу е поинако кога го направи некој во Битола, што го гледам да, секој ден, но ти тука на улица, е, да. И како може да го направи. Точно. Сепак е театар, театарот дава... Друга порака. Друга порака и мислам... Едно време не знам дали памтиш, ти си мислам дека колку мене некоја генерација, ама имаше однака, стоеш еден момент во градот, пример, седум на театар беше, нешто, однака, да, муабетот. Седум на театар. Се се изгуби некако тој момент. Да, а сега како... театарот почнува во 8, мислам представи почнува, да почнува во 8. Порано беше, нешто, однака, и се седум на театар, тоа беше како неш момент што на сите во мозоко некако прежано му беше. А, види, мислам сега дека некако луѓето сме многу мрзи, и дека некако тешко е да стане човек од дома и да оди на театар, се Netflix постои, се ние на дланк, некако интернето не завзеде и некако полесно се задоволуваме со определени работи, отколку да се измачиш да станеш, да одиш, да изгледаш дали било кино, дали било театар, дали било некој културен настан. Така да секој одбира Netflix and chill, да се седи подома. Да се седи подома, а не да напри некаква активност и... А ти, например, вака, како сакаш да го врвиш слободното време? Например, кој ќе си слободен, одиш в театар? Во слободното време... О, јас гледам театар премногу, мислам, гледам обшто и во државата. Како работиш, да. Однака, се трудам да пратам буквално сите театри во државата. Инако, слободното време, претежно сум в Скопје во последно време, во слободно време. Шопиш во Скопје, седен ден, почнеш таму да бежиш? Не, си го взимам времето за себе и така, наваму натам. Да, иначе, нели, театар е една уметност, тоа што е пред камера, друга уметност. Си имал некој проекти кај што те викнале, например, за некаков, да речем, филм, да работиш некој? Не имам снимано никаков филм. Македонски филм? Не имам никаков филм. Македонски режисери, кастери, гледајте го овај дел. Да, не имам снимано. Видете кој лик кој имам на мене. Ме викале на кастинзи, не можам да речам дека не. Но никогаш не е испаднало да добијам улога. Имам снимано некоја си реклама и толку. И толку пред камери, сега толку една емисија камери. Во Југо. Сега една емисија во Југо и мислам дека вака прва емисија ми е во живота. Кај што да, знам, пошо гледам. Читав нешто, имаш неколку интервјуа дајано за некој портал. Да. Ама вака на камерата немам видео да се појавиш и мислам дека веќе е време да почнеш да цветаш. Знаеш, ти така е, значи им лик си. Да не саш брусник да те однесам. Ај, таму четврт брусничанец. И па затоа те гибам. Чека, идиме некој брусничка. Да. Знам дека Комал си одел таму. Да. Ај, кажи некој моменти од брусник, што си верувам. Па, дедо ми е роден во брусник и баба ми и дедо ми се направија таму куќа. Таму имаме вила. Сега ретко одам, немам ајде на некој си 2 години, макар што детството го поминав во брусник. И беше многу забавно и се сеќам на еден момент, пошто тоа е, нели, утолница, вака долга, брусник е, како да речем, првото повисоко село во градот, мислам дека е, на оваа страна. Да. И зимите ги поминувавме, имаше многу снег за разлика од сега, зимите ги поминувавме со санки, се спуштавме точно до оваа кривина. Од брусник до тука? Од брусник до тука и пешки нагоре со санката. И така секој божи ден. Охој, па добро е. Ние од тука вака право има еден виз, го викавме, ние довлеѓек што живеевме, и тој визо се пуштавме со санки на времето. Ние, мовето да, пошо овај дел е вистина убав на Битола горе, брусник. Да, убај моменти, веројатно, од детството. Иако немам време сега да посветам на... Да одржавам двор во брусник и така. Тешко е малце, а? Кад тат ке се најди свелам? Во зграда живееш? Не, живеам на булеварот во куќа. Во куќа е помали двор имате таму, така? Па не е многу мало. Сад во денот е потребен за да... Точно, знам и јас со дворот да биде перфектно. Таму знам да влечи. Да. Ја живеам на другата страна, Драгорец. Ето така. Домаќин си вака, по дома? Па сум, искрено сум. Шо работиш, шо не работиш, домашни работи, нешто да, знаеш, да готвиш, да пеглаш, да шиеш, нешто? Готвам, растурам, пеглам, растурам. Добре, аман, брате, вистина? Да. Шо готвиш толку? Па, се, во глобала се, искрено. И обожавам, например, со Милена, претежно јас готвам.
Да. Значи Милина е шефа во кучата. Не, не е шефот во кучата. Јас имам повеќе слободно време. Аха. Това е некако работното време и од како иде од 10 до 6 и некако ја превземам таа активност, да. А мене секогаш ми е слободен периодот од 2 до 6. И значи ти си тука за ручак дома да, да се направи така да, натаму. Да, да. Добро. Ние моето се вака, пошто кој ќе циво театар, нели тука се негува и македонски јазик и така натаму. Е сега, баш и со Маја Андоновски го правевме истиот муавет за начинот на говорење и диалектите и заради тоа што мислам дека тие предрасуди стојат уште кај режисери и така натаму, зошто не ги земат бетонски дактери во филмови. Дали сметаш дека тоа е така, заради говорењето на бетонскиот диалект? Вака, се согласувам дека битолчани носиме определен нарав, пошто имам отворени вокали, но не дека тоа не е возможно да го поправиш. 90% од филмовите или сценаријата кои се прават, па макар и телевизиите, тие па не го поправат скопски. Се говори на скопски. Да. Тоа е точно. Например, сега во последно имам заприметено дека не е Македонија, тука е Македунија. Со У, да, и Филистер. На Баба планина и врвот Филистер. Но сваќам на некој начин зошто, например, секогаш не викаат вашиот нарав, вашиот говор, малку смета, пошто не знам некако... Ние имаме некој си отворен вокал О, А, Е, и тоа е стварно чудно. Значи, вака, со кој да разговор... Палистер. Палистер, Елена... Аливер. Добро, сега го нагласуваме, го потпуно не збораме така, ама... мислам, си го носиме тој нарав и посебно кога си сконцентриран во битола, знаеш како, колку и да сакаш да говориш литературно, сепак луѓето покрај тебе да влијат на твојот говор. Така го слушаш нештото и веќе... Да го слушаш нештото и влегва длабоко во, не знам... Затоа кој ќе да битолчани скопи кој ќе се вратат, ја не идам кој ќе речам. Ја не идам. И кај на се шот ти е како не идиш, море. Брате, се пошо ти реше на булеваро живееш, јас одма на булеваро ден лев жмигаве здавам на овие паркинзите. На булеварот? Да, имам спремено една рубрика за тебе. А в комшите сме, значи? Ам, да е такет с график. Да не принташ ти таму нешто? Не бе, таму живеам. Окей. Okay. Ајде малце таман ќе го оставам, ака јубото да угасни, да олади, оти многу го извозив денес. А во меѓувреме имам спремено, значи... Некој момент за тебе. Сега вака за ти. Сега е трета сезона и ми текна нешто ново и си реков зошто не само да му ги давам поклоните на гостите. Mm-hmm. Значи туку така навива се. Добре. Поклони. Подароци, ајде ме коригирам дека поклони сум велел србизам било, требало подароци. Подароци, се извинувам. Значи зошто си велам така да му ги давам? Дај малце да ги измачам се глупости. На ти одма поклон. Ајде дојде во југото. Не брате, малце мака треба да видите, немаш туку така се лесно. Нешто. Ето така. Јас имам прашање, прашање спремено. Слушам. Ти треба ми дајш одговор на прашањето, доколку го погодиш, да добиваш поклон. Добро. Подарок. Така, добро. Квиз. Да. На некој начин. Рубрика Југо квиз. Значи, првото прашање ти е наброј три македонски села на буквата П. П? Да. Перово? Мислам дека има, не. За Берово знам, за Бен. Перово... Нешто Бен. Налик на тоа имам слушнато. Ова се вика блокада. Вау! Не знам, стварно не ми така момента. Не можам еднаш на поја села во Македонија. Ти иди? Не, стварно. А едно ќе ти кажам, Путурус. Путурус? Да. Паликуре? Има такво, да, кога речко. И уште едно овде преспанско има едно. Перово. Не бе, не изушо, ми е со Перово, Перово. Прелюбле. Има такво, сигурен сум. Знам за прелюбници на Фичо. Прелюбници, ама има и прелюбле. Сигурно мислам дека преспа негде таму. Ајде, ќе го прифатиме. Не знам, ќе видиме Google, ќе кажи, ако некој не знае, значи. За ова ти следува од Лодера Парц, поклонче. Фала, фала. Поздрав, Лодера Парц, тоа ти се... Автоделемиди, значи делови за резервни делови за камиони и автобуси. Mm-hmm. Следно од имен. Каде е поладно, на јужниот или на северниот пол? Северниот пол. Зошто? Дека е северен? Не дека е северен, нели е долу на Артик, Антарктик. Видиш ове ли се Google, јужниот пол е малку поладен од северниот пол. Знаеш зошто? Географ. Ти дува северен ветер. Аха.
Значи за ова прашање, брата, иако не го одговори точно. Ќе прочитав. Добиваш парфемче од парфимерија, но и... Фала, фала. Ајде, види го, дали тебе дисла. Много поклони. Чекай, чекай, чекай. Сети да добро тело. Мојур. А? Супер. Убав. Да, да, да. Суздравен си ја користиш, фала, фала. Мојур. Оди ме понатаму. Ова е многу лесно, брате. Наброј три врсти на кучиња. О, пудлица, ретривер и сибирски самолет. Ето, готово. Одмлади ме, чуваш дума милиничиња? Чував порано, сега сум во план да се земам, ама... Ке биде. Ке биде, забавно. Ајде, мотив. За да се земеш, 5 плюс ти подарува. За вашиот милиник. За вашиот милиник, така е. Најдобриот 5 плюс во Битола. Оди ме понатаму. Кој е најновиот модел на iPhone? 16. Браво, брате, ова како испушке беше. Оди ме телефон сервис ваучер добиваш. Е се на телефона, на место маска, стакло заштитно. Mm-hmm. Имаш, ти имате на нова хидрогел фолија, цел телефон ќе ти го обложат во wow. таква фолија и ќе биде заштитен и од прашина, и од вода, и таман ми се скрши сега. Одиш телефон сервис, се ќе средат. Следно прашање, колку кубици е југото? Леле, врска немам, не знам, 55. Тоа се коњи. Коњи. Ама малце појќе од 55 ова. Шо збораш? Да. Не знам. Не знаеш? Ајде размисли колку кубици би било. Лупни нешто. За колите нешто скаран си, а? Не скаран, ама 27, не знам. Не. Појма немам стварно. 27 кубици, брате, нема да тргни има. Нема тргни, ама искрен да бидам ни собствената не знам колку кубици има. Така, знам дека возиш Фичо. Фичо, да. Е, така, ама од поновите. Да, добро. Фиат 5. 1100 кубици. 1100. Да. Значи, за овие кубици, ќе те пуштам кај Јоцо на обука. На обука да. За кола. Јас верувам во мајстори, затоа не се интересирам за тие работи. Кај Јоцо ќе си однесеш, ќе ти ја среди сервис, ако сакаш. Јас доволно да знам да возам. Точно, да пали колата и да вози. Да пали колата и да вози. Одиме понатаму. Што користела Клеопатра за негубање на кожата? Млеко. Браво, брате, ама дали знаеш какво млеко? Е, не знам се. Магарешко млеко. Магарешко. Да, и мед. Исто така правила комбинација за да биде толку убава како шо е. Mm-hmm. А за и ти пошо си лице пред кој излегва пред публика и така натаму, и во Бјути Центар добиваш некој фретман од нив. Многу поклони, бе, Мими. О, тек смо почели. Одиме понатаму. Кој е најстаро и најдлабоко езеро во Европа? Охридското езеро. Браво, бре. Видео како ги знае овие информации. За ова јака травел ти доделува. Еден многу интересен поклон. Фала, фала. Натри имаш блутот звучник. У, и некој сумири вчинја за во колата. Фала. И ова е последното прашање. Ако некој офталмолог, со што се занимава? Офталмолог? Да. Чекај, со очи? Со очи, да. Така е. Видиш убе наочари имам, оптика, диоптрика, е. Добиваш попуст да си купиш наочари, или ако не гледаш малце, ако шо велат зипав, ако си? Гледам од повеќе. Е, така. Значи за сонце можеш да си земиш. Ама ако не гледаш, брат, и диоптер може да ти одреда, така да, да се еко шо треба. Кафенцет портал си зедовме. Ако нешто огласуваш, брате, нешто да продаваш евентуално на тргот 24.мк да си објавиш. Mm-hmm. Ето така, и ако си купваш некои часовници и накид, нешто си ги посетиш Божиновски. Тоа е тоа во наредните неколку секунди ќе го клееме джинглот за крај на ЕПП. Few moments later, а ние одиме понатаму со емисијата. Се спомна дека возиш овај Фичо. Фичо. Ама од поновите модели. Да. Па. И ајде малце за такова ме интересира, пошто е Фичо, дали е вистина важнијата како во Фичо или е подобрено? Па не, сигурно е подобрено. Ви во Фичо не знам ни дали си имам возен, искрено така. А во стара. Југо си имаш возено? Па и во Југо, не, си имам во Југо, си имам. Си имаш добро. Си имам, да, си имам во Југо, а во Фичо старо не се сеќавам, не знам, може би како дете. Ама секогаш ми било кеф да имам таква кола, не знам, многу ми се естетски убави. Да, интересни сам. Да, и сите секогаш ти си висок, голем, како ќе те совери. Ајде, брат, ајде. Потполно совира колата си е супер. Да, колко си висок? Јас сум 1,89 м. Охо, мачи, малку по-висок од мене си. Да. И ова е малку дори по-комотно, вака... Да, глеш на зете, може да си ги пуштиш до напред. Да, да, да. Па и мене ме бери, јас сум 1,85 м. Да. Мислам дека онака супер кола, мислам градска кола, што... Да. А со неја оди сегден из Македонија патуваш? Па да. Кој ќе одиш по театри? Да, да, да. Сегден. Па дури и на одмор, с колата Грација. Све супер си е. Да.
Кажи ми да има некоја интересна случка вака некаде кај што си бил и странство и не знам. Знаеш како сакам да ги избегнам оние прашања со кои има соработувано, зашто имаш едно друго. Да. Мислам, окей, си соработуваш нормално во кругот со кој што соработува со луѓе познати вакви такви, ама дали имало некои ситуации со нив или па со публик или некој па да фарлил нешто скрајно. Не, мислам нема такво нешто случајно. Инаку секогаш има интересни ситуации, посебно со патувањата. Не знам, има многу плејада работи секоја, како се вика, секое патување се носи своја приказна, своја приказна. Ама во глобала не знам, онака претежно не знам еве да спомнам кино кога бевме пред 5 години, мислам, пред короната. Не, тоа е уба тема, ајде за кино малку. Пред короната, така беше тоа шок-шоково прво за нас. Игравме на македонски јазик таму представа. Да, со детето сонува беше? Со детето сонува, па да и ти мислам дека и ти дел нешто беше таму со снимање. Правев нешто на тоа, детето сонува, да мотае паш по имена, снимав аудио да го снимав, предоставата, да. Да, аудио нешто снимаш, се сеќавам. И, нели бе, кина и таму, не знам, просто беше шок-шоково се сеќавам на една само ситуација. Само не ме седовте кина да снимам мене. Да! Овам да битам во театар. Не до мене. Ништо, ваму ќе одиме хаос. Сеќам на една ситуација, што таму нели хаос, живеат луѓето под земја и треба и сегда е многу интересен фактот дека на плоштад поминуваш ни скенер и ако си турист мора да носиш лична идентификација во себе за да поминеш. И јас ја заборавам личната идентификација и се враќам сам до хотелот со метро. Си го земам пасошот од хотелот и одам до перата, одевме во Пекинг. Сам во метрото влегувам и требаше да променам една кон друга станица. Во еден момент, желки, специјалци. Нинджа желки. Нинджа желки. На микрофон почнуват да викат околу мене се кинези. Јас не знам што се случува, ништо не разбирам и си викам, е уште ова, сега да ми се случи овде нешто, в тунел негде под Пекинг. И се редат сите во редица и свајкам дека така прават контрола за карти во јавен превоз. Вау! Значи така да ти изгледат хаос. И уште по-фасцинантно ми беше, доколку немаш платено карта во кина... Ке ти стапан? Не! Току губиш право на кредитно способно, не си повеќе кредитно способен во државата и немаш право да се возиш во јавен превоз, а без јавен превоз во толку големи градови, мислам дека е невозможно. Шо се функционираш. Да. Е, оди после да те видам прекршено закона, така? Да. Ете, такви закони требаат кај нас, брате. Да, ама ние не сме сега... Пекинг. Пекинг, не сме на милиарда народ. Добро, ама, например, не вака коли грешно паркирани, хаошива, нешто, тој, например, можеме тука да го средиме, ние со такви ситуации се соочуваме. Да, кај нас мислам дека мора некако, да, треба поќе да се казнува. Си за казни ти вака да ги пишат луѓето? Да, мислам дека... Казни ти има. Казни ти има, треба. Високи. Посебно за паркирање, за такви некои... Фрлање ѓубре. Да, за фрлање ѓубре дефинитивно јас би одзелив колата. Да, да, мислам дека тоа е онака треба да влезе во основна култура, а за да се научиме на тоа без казна нема. Па на времето мислам дека Шведска или не знам каде во некоја држава така ако некој се огрешил пред законот му сечеле екстремитетот телот. Сега до толку ригорозни ми... Но се збораме за през 100-200 години, пример. Ама ги научили луѓето... Би било страшно, да. Ги научили на некој редни дисциплина и се види ги кај се шведјани, така што одешават, например, или некои такви развиени. Да, затоа за се мислам дека треба да има казна и награда и во секој поглед. Например, ако дамеш мигавец да ме наградат. Пример, довде си вртам, даваш мигавец, а ме застане полиција, браво. Повели 50 евро, ти дадеш мигавец. Е, и тоа е добра идеја. И тоа е добра идеја, ама мислам дека... Прво ќе банкротираме. Ако се случи тоа, да. Ама тоа ќе биде идеална заработка. Така, па на место казни да има награди. И да виш како ќе се мотивират луѓето, чекај, аз мигавец да дам 50 евро ќе ми дадат. Нема да паркирам грешно, овде ќе ми дадат пари. Да. Може да се размисли на таа насок. Окей, брате, мило ми беше, мислам дека... Кажавме дел, не можеме се да кажеме нормално, толку е времето, хаос и градо, ако имаш нешто вака за крај да порачаш... Епа нешто да ги поканам гледачите на...
емисијата или подкастот, како ја емисија, емисија. Емисија, добро, извини. да посетуваат театар, сега 80 години кино прослава на 14 ноември, представа Ѓоре Магаревски, потоа има наредна премиера. Мислам дека почетокот декември или крај на ноември обединувањето на двете Кореи, така да мислам ќе биде интересно. Ќе биде интересна сезона и плодна. Ето така, јас ти посакувам многу успех, се надевам после ова интервју ќе имаш малце поголем ангажман од оно што го имаш до сега. Дај Боже. Се надевам дека ќе те види некој вака како интересен лик, ќе препознае потенцијал во тебе и ќе те земи во некој филм да учествуваш. Оти многу вистина сакам да те гледам во некој македонски. Сега последно гледав еден македонски филм, многу ми се вендеса. Mm-hmm. Значи може и Македонија да произведи уа продукција, уа филмови, доколку собери уа екипа. Така е. Така да брате, се најдобро, ти си на проба сега знам. Носам. Да, за 5 минути ми почнува пробата. Што го сум точен? Фала ти од ни тебе ми. Нема проблем. Се гледаме. Се гледаме, фала ти што ми прифате, ми видиш гостин. Се гледаме на театар и во југот. Чао, чао. Хух!